Почитувани, Сојузот на синдикатите на Македонија веќе нема кредибилитет. СДС потврдија дека го координираат синдикатот. Слободан Трендафилов е лице кое и должи на СДС за незаконското поставување на позицијата претседател на ССМ. Слободан Трендафилов подолг период не ги одразува идеите и потребите на работниците, туку на СДС. ВМРО-ДПМНЕ обелодени дека Трендафилов бил на состаноци со СДС и дека е во постојан дослух со нив и со Левица, а СДС излезе и призна. Сања Лукаревска од собраниска сала за пресконференции јасно кажа дека се гледале со Слободан Трендафилов. Сите барања на Сојузот на синдикатите на Македонија се политички и ги следат тезите на СДС. Барањата на ССМ не се подкрепени со реалноста. На државата и треба развој и економски раст, кој забрзано се случува. А со забрзана економска трансформација ќе растат и платите и стандардот на граѓаните. ВМРО-ДПМНЕ ја трансформира Македонија.